Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме пастрмка на пареа со лимон и ѓумбир. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба две филети од пастрмка, кора од лимон, еден прстофат ѓумбир, два мали праза, една рака боранија, две ливчиња блитва и половина голем кромит. Ќе ви треба и сол, бибер, маслиново масло и вода. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано Гурмет 8 во 1 пекач. Време е за сечкање. Исечете го празот по должина, кромидот на прстени, а од боранијата исечете ги врвовите. Излупете го свежиот ѓумбир и ситно исечкајте го. Кората од лимон исечете ја на тенки ленти. Ова го додаваме на крај со цел да ѝ дадеме посилен вкус на рибата. Почнете да ги ставате состојките во садот за готвење на пареа. Најдолу ставете ги ливчињата блитва, потоа филетите пастрмка, зачинете и додадете малку маслиново масло. Најгоре ставете го ѓумбирот и парчињата лимон. Ставете го остатокот од зеленчукот околу рибата и подготвени сте да започнете со готвењето на пареа. Наместете го Делимано Гурмет 8 во 1 пекачот на опција готвење на пареа, Steam. Ставете вода на дното и потоа затворете го капакот. За многу кратко време ќе забележите како почнува да се појавува пареа и да ги готви состојките внатре во пекачот. Нема да можете ни да поверувате за колку кратко време сѐ ќе биде готово. Нам ни беа потребни десетина минути. Готвењето на пареа секогаш го зајакнува природниот вкус на состојките, но сепак зачините и миризливите состојки како лукот, ѓумбирот и лимонот навлегуваат во пареата, а со тоа на целиот оброк му даваат одличен вкус. Уживајте додека ја барате идеалната комбинација на зачини. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.